фабриката Маркарт ќе го зголеми бројот на вработени следната година. Информацијата во Велес ја потврди председателот на управниот одбор на компанијата. Според него, веќе идната година е планирано да се отворат дополнителни 200 работни места. Уверени сме дека направивме добар избор кога одлучивме да инвестираме во Велес. Во мошне краток период и без бирократски процедури, успеавме да ја изградиме фабриката и да ги ставиме во функција нашите погони. До овој момент во Маркарт се отворени околу 300 работни места. Веќе следната година имаме намера да вработиме уште 200 луѓе во Маркарт. Со тоа, првично предвидениот план за 500 работни места ќе се реализира побрзо од планираното. Наскоро во Велес се очекува да проработи и поранешна порцеланка во која инвестира индиската групација BRG. Договорот на почетокот од годинава го подпишаа представниците на компанијата и министерот Џери Наумов. Ние имавме една обсежна кампања, презентација на градот Велес низ цела Европа. Почнувајќи од саеми за стопанство, лични презентации пред стопански комори, пред бизнис сектори, и сето ова го успеавме да за Велес дадеме на позитивна слика која со помош на владата на Република Македонија, конкретно со помош на 20 министри Самак и Џери Наумов, успеавме да го направиме она што го направивме, значи да дојде првата фабрика, да дојде втората инвестиција. Германски инвеститор влегува и во поранешна свилара. Текстилната компанија STS Textile првично ќе вработи 50 лица, а според најавите, овде вработување ќе има за 1000 луѓе. Земјоделските производи произведени во здрава и чиста еколошка средина со добра промоција ќе завршат на европските пазари по доста конкурентни цени. Ова е ставот на надлежните од Обштина Чашка. Според градоначалникот Горан Чопановски, земјоделците од околината постојано добиваат совети за што поквалитетно производство и подобар пласман. Презентацијата на органското производство, смета Пановски, треба да се реализира во континуитет, а земјоделците да ги следат европските искуства и да се трудат за освојување на што поголем број пазари надвор од државата. Јас се надевам дека земјоделците, како и јас што ја имам информацијата од нив, оти ние сме често у контакт со нив, велат дека се повеќе има интерес за нашите производи кои што ги произведуваме овде и дека ќе продолжат и понатаму да произведуваат, меѓутоа да ги зголемат површините кои што ќе ги садат, речеме, во иднина. Земјоделски производи од најчистите места во Обштина Чашка, произведени далеку од индустријските погони и годинава беа понудени на љубителите на здравата храна. Граф, ореви, јаболка, мед, печурки беа само дел од производите кои земјоделците од Обштина Чашка и околните населени места ги продаваа на последниот саем на здрава храна. Тој по јубилеен 10-ти пат годинава се одржа во селото Извор под мотото «Поблиску до природата». Нудиме ораси јатки од село Ореше, сум дојден тука, па да видиме и да продадеме нешто, тоа е здрава храна, чисто, убави. Природен планински мед, чист мед, не е сумешан ништо, пчелите како си го створиле таков. Кувашко е тоа од мартовци тие, со чиста вода, одгледуено е, наводнуено. Од локалната самоуправа велат дека земјоделците во изминатиот период континуирано ги зголемуваат површините за садење на одредени култури, поради што се надеваат на уште поголем земјоделски успех и поголеми количини на квалитетни производи од атарот на Чашка. Од денеска почнува да важи задолжителната обврска за носење зимска опрема во возилата која ќе трае до 15 март. Возачите кои нема да ја почитуваат оваа обврска ќе бидат казнети со 45 евра во денарска противредност или со 25 негативни бодови. Подзимска опрема на моторни возила со дозволена маса која не надминува 3,5 тони се подразбираат зимски пневматици на сите тркала со минимална длабочина на шарите од 4 мм или летни гуми на сите тркала со длабочина од најмалку 4 мм, доколку возилото во приборот има синџири за снег. Моторните возила со погон на 4 тркала потребно е да имаат зимски гуми на сите тркала со минимална длабочина од 6 мм или пневматици со летен профил на сите тркала со длабочина на шарите од најмалку 4 мм, ако во возилото има синџири за снег.
Во случај кога имаат постојан погон, синџири за снег треба да имаат најмалку за задната осовина, а во случај на преклоплив погон, синџири за снег треба да имаат најмалку на постојано вклучената осовина, информираат од МВР. За возилата кои се потешки од 3,5 тони, како зимска опрема се сметаат зимски гуми со минимална длабочина на шарите од 6 мм или летни гуми на сите тркала со длабочина на шарите од минимум 4 мм, доколку во возилото има синџири за снег. Автобусите и товарните возила кои поради технички причини не можат да постават синџири за снег, треба да имаат зимски пневматици и припарен алат, односно лопата. Зимски гуми се оние пневматици кои на својата бочна страна имаат ознака МС, М плюс С, МС и знак на снегулка на стилизирана планина со три врва. Инвестициите во спортот се трајна определба на ВМРО ДПМН и на тој начин се создаваат услови за правилен физички развој на младите. Од Обштинскиот комитет на партијата велат дека во изминатиот период се покажало како соработката меѓу владата, општината и државните институции придонела да се реализираат капитални проекти во областа на спортот. Како најголем проект од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН ја потенцираат реконструкцијата на градскиот стадион. Во соработка со Фудбалската федерација на Република Македонија и УЕФА, извршена е целосна реконструкција на градскиот стадион во Велес. Нашиот град доби модерен и современ фудбалски терен опремен со вештачка трева по највисоки европски стандарди со квалитет како и на легендарниот московски стадион Лужники, на кој пред неколку години се играше финалето на Лигата на шампиони. Освен реконструкцијата на стадионот, Велес доби помошно фудбалско игралиште и двоен тениски терен. Од ВМРО ДПМН е велат дека освен во градот се инвестира и во околните населени места. Изградени се три повеќенаменски спортски игралишта на територијата на општината. Во селата Иванковци, Караслари и Башино село. Со тоа на дело ја покажавме нашата определба дека спортот не е и не смее да биде привилегија само на одбраните и големите урбани центри, туку тој мора да биде достапен секому и подеднакво. Освен овие терени, во соработка со локалната самуправа се реализирани уште неколку проекти велат од ВМРО ДПМН. На неколку локации во градот се изградени спортски игралишта, се реконструирани и речиси сите спортски училишни сали.